Голем хуманитарен спортски турнир во одбојка и кошарка денес се одржа во дворот на Штипската гимназија „Славчо Стојменски“. Со учество од само 100 денари, секој учесник даде свој придонес за помош на лице во социјален ризик. Еден од главните организатори меѓу присутните оттаму, Теодора Стојчовска, рече дека целта е јасна: преку спорт и хуманост да се покаже дека сите заедно се посилни. Таа заедно со тимот волонтери имаа за задача успешно да го реализираат овој настан кој пред се обединува средни и основни училишта. Денес сме овде во гимназијата, во соработка со гимназијата, организираме хуманитарен турнир по одбојка и по кошарка, каде што се плаќа учество по 100 денари, се со цел да се помогне на социјално загрозено лице. Јас како организатор заедно со моите волонтери имам за задача да успешно да го реализираме овој проект, па затоа се надевам дека ќе биде и успешен турнир денес. Во овој турнир учествуваат сите средни училишта, исто така некои и основни училишта, може да учествува секој што сака, всушност секој што е хуман, што има чувство на хуманост, за сите заедно да помогнеме, затоа што сите заедно сме посилни. На крајот од турнирот ќе бидат прогласени победниците, рече Стојчовска, но вистинската победа е солидарноста и заедничкиот дух што се создаде денес меѓу учесниците. Секоја екипа ќе добие свое признание, пехари и пофалници, кои ќе ја зајакнат атмосферата на турнирот и ќе остварат траен спомен на овој настан. Имаме повеќе екипи, има доста заинтересираност, благодарение на гимназијата. Исто така, на крајот ќе бидат прогласени и победници, ќе се доделуваат пехари и пофалници за секоја екипа посебно, се со цел да се добие таа атмосфера на турнир. Инаку настанот има за цел да ја подигне свеста за важноста на солидарноста и да ја покаже силата на заедницата. Турнирот носи не само спортска возбуда, туку и надеж за оние на кои им е потребна помошта.